Засилените полициски контроли поставени на повеќе локации во централните и периферните подрачја на Штип, денес го контролираа спроведувањето на здравствените протоколи на граѓаните и притоа регистрираа зголемен број на прекршоци за неносење на заштита на лице. Освен во Штип, полицијата денес воспостави построги контроли за неносење на заштитна маска во Делчево, Берово и Кочани, каде се изречени и најголем број на казни. Во овој град денес беше повторно евидентиран најголем број на регистрирани случаи со коронавирус во источниот регион. По Скопје и Куманово, во Кочани денес се објавени ново дијагностицирани 18 лица. Според изјавата на директорот на Кочанскиот здравствен дом и општата болница Александар Серафимов, носители на коронавирусот со манифестација на симптоми се и двајца возачи од Кочанската брза помош. Директорот на оваа здравствена установа вели дека работата на брзата помош не е попречена, бидејќи за заразените од коронавирусот е најдена соодветна замена. Серафимов за М-нет објаснува дека кластерот на заболените од коронавирусот е дефиниран во нивните семејства, како и кај роднините и пријателите кои изминатиот викенд учествувале на свадбена веселба на еден од возачите на возилата на брза помош. Серафимов ги негира тврдењата на јавноста за наводно зголемување на бројот на ново дијагностицирани случаи од медицинскиот персонал во Кочанскиот здравствен дом и општата болница. И уште еднаш апелира на почитување на сите протоколи за заштита на здравјето на населението.